Не само што одзедовме 479 лиценци во делот на урбанистичкото планирање и градење, туку и денеска на владината седница поминаа седум измени на закони, кои што се надевам во најбрзо можно време, уште следната недела, ќе поминат и во собранието, со кои што овие контроли стануваат обврзни најмалце два пати годишно, односно најмалце на секои 6 месеци, а секако може и почесто, и многу битно, жалбата нема да го одлага извршувањето. Тоа што во сегашниот систем тие контроли воопшто не се предвидени, ни ова што го направивме практично правиме на добра волја, а доколку се одзема лиценца, тогаш треба да се чека одлука на Управниот суд, па после тоа да стане правосилно решението, ние велиме не, веднаш станува правосилно. И наша цел не е да казнуваме, наша цел е да ги натераме оние кои што доброволно, на пример, во случајов побарале лиценца, никој не ги тера да го прават тоа, да го почитуваат законот според кој што истото го направиле и побарале. И ако можеле да ги исполнуваат законските услови на денот на поднесување на барање, мора да ги исполнуваат и во текот на целокупното сопствено работење. И затоа планираме ова да е една континуирана акција, пред се на подобрување на општеството.